Има надеж во одговорите на овие млади луѓе кои што студираат на Универзитетот Кирил и Методи. Македонија е мала земја која што не смее да си го дозволи луксузот на масовно и трајно иселување, особено на младото и работоспособно население. Тоа ќе доведе до огромни финансиски загуби поради неповратното вложување во образованието на граѓаните, од чии знаење и вештини корист ќе имаат други земји. Затоа, каква стратегија имаме за да ги задржиме младите во Македонија? Денес во студиото ќе зборувам со националниот координатор за демографија Владко Ѓорчев. Добар ден и добре дојдовте. Добар ден, поздрав до вашите гледачи низ цела Македонија. Секаде каде што не гледаат низ Македонија, секаде каде што чука срцето на Македонија, се надевам дека допира гласот и сликата на македонската телевизија и така ќе биде и во иднина. Она за кое што денес зборуваме во текот на целата емисија е како да го намалиме исселувањето на луѓето. Не можеме да го сопреме, ниту пак е процес кој што е започнат сега. Да. Македонија е традиционално печалбарска земја, така што ова е со векови наназад. Но постои ли можност младите луѓе кои што одат на школување во странство да ги вратиме назад, овде да го применат тоа што го научиле таму каде што студирале? Се работи за комбинација од фактори, но пред било што, да кажеме врска со оваа тема, тоа е дека нема ништо без луѓе. Значи, ние можеме да направиме секаков економски развој, можеме да направиме секакви патишта, автопатишта, железнички, аеродроми, економски развој, згради, куќи и сето останато, но ако нема луѓе, се е попусто и се е џабе. Значи, луѓето, народот, особено младите, се нашиот најважен ресурс, не само за Македонија, туку и за било која земја. Ако го видиме светот, ваков каков што е, овој современ свет, бројот на население се намалува во преку 50% од земјите кои што покриваат 70% од населението на земјината топка. Значи имаме изразито намален наталитет секаде во Европа. Изразито намален наталитет во Соединетите Американски држави, односно во Америка, како што се вели. Во Канада, Јужна Америка е следна. Кина, Јапонија, Сингапур, Кореја, Источна Азија, Австралија има и тоа како намален наталитет. Индија е сега, значи единствено место каде што има значително зголем наталитет во моментов е Субсахарска Африка. Значи, оној дел на Централна Африка и јужниот дел на Африка, како и неколку земји во Азија, првенствено Авганистан, Бангладеш, Индија се уште има младо население, ако таму падне фертилитетот. Значи, оно што сакам да го кажам, тоа е дека во сите овие големи светски движења, ние треба да се грижиме за Македонија. Затоа што нема малку, затоа што нашите луѓе се скапоцени, затоа што сме приврзани за оваа земја. Нормално, агендата и програмата е засилен економски развој, економски зони, раст на БДП, вработување за младите, мерки за домувањето, демографски чекори, подобри училишта, подобар систем, подобро образование, помалце ѓубре во градовите и сето оно што нас би направило да бидеме се и повеќе функционална држава. Но има и две-три работи кои што се и тоа како важни, кратко ќе ги допрам, а тоа е дека Македонија не е веќе земја во која што има огромна невработеност. Значи денес ако сакаш да најдеш работа, ќе најдеш за недела дена. Денес не работи само тој што не сака. Да, значи, моето мислење е такво. Нема предпријатие од било која област на која што не му требаат вработени луѓе. Тоа е една работа. Втора работа, со сите овие технологии, компјутери, интернет и сето останато може да се работи од Македонија, многу професии, не сите, многу професии, да се заработува во странство, да се живее тука, каде што сепак е доста поевтино. И трето, наместо младите да бидат под кири, под таму хипотеки и слично, сепак кога се свој на своето, тука имаат и дом, и куќа, и ако имаат семејство, баба, дедо ќе помогне, значи имаат една како да ви кажем, една инфраструктура на луѓе, познанства, семејство, роднини, пријатели, кои што се околу нив и кои што незаменливо, како никој друг, може да им понудат. Така што, да резимирам, мене ми е јасно дека има големо иселување. Не можам да велам дека во Македонија има поголеми плати од Германија или Скандинавија. Нема.
Имаме помали плати и од Германија, и од Скандинавија, и од Канада, и од многу други земји. Но истовремено, никако не смееме да кажеме се е катастрофа во Македонија, ништо не чеди, секаде е подобро, а дека останувањето тука е еднакво на неуспех. Не. Ние се бориме за своје место под сонцето, ние го сакаме нашиот народ тука, сакаме луѓево да останат тука затоа што каменот тежи кај што му е местото. И како да направиме сите оние кои што бараат, да речеме, поквалитетно образование. Еве сега ќе се задржиме на младите кои што студираат надвор од Македонија. И не е грев да сакате да бидете едуциран на некој од престижните универзитети во светот. Но што со нив од кога ќе го завршат образованието? Особено со оние за кои што државата дава пари, кои што се враќаат во Македонија, имаат обврска да се вратат и да продолжат да работат овде. Нив тука ги чекаат работни места. Тие работни места не се платени како во развиените земји, но има место за нив. И сакаме да им порачаме и да им покажеме на тие млади луѓе, видете, може да ви биде убаво во Македонија. Значи влезена е, знаете како, влезена е една психоза, дури би рекол, меѓу луѓето, а тоа е дека заминувањето надвор е еднакво на успех, без разлика што се работи. Значи, нели имаме многу луѓе кои што се дипломирани или магистри, со дипломи, со докторати и слично, во странство работат некои работи што не се во нивната струка, значи кои што се условно кажано под нивното образование. И некои од нив се враќаат, некои не се враќаат. А од друга страна имаме луѓе кои што се и тоа како успешни во Македонија, останувањето дома види вака е така и така натаму. Значи вистината е некаде помеѓу. Значи јас нема да кажам се е супер во Македонија, одлично е, најдобри сме. Не, но не смееме да кренеме раце самите од себе. Значи мора да ни има тука, мора да обстанеме, мора да битесуваме тука, затоа што на крајот на криштата за сите оние кои што сакаат Македонија, за сите оние што се приврзани за ова место, да им овозможиме да Македонија биде најубавото место на светот кај што тие најдобро ќе се чувствуваат, затоа што само едно место на светот и само една земја на светот може да биде вистински дом, каде што имаш длабоки корења. И таа убава, прекрасна, приказна за која што пишуваат нашите писатели, за која што пеат нашите најубави пеачи, најдобри пеачи, мислам дека има длабока, како да ви кажам, една емотивна нитка. Не е тоа доволно. Луѓето сакаат живеачка, луѓето сакаат живот, но Македонија може и е место каде што може да се дигне семејство, дека има тешкоти, има секаде, никаде не е мет и млеко, верувајте ми. Значи, еве, кога погледнете, например, економијата во Германија последниве 2-3 години, не цветаат многу рози. Ако видите економијата во една Канада, нормално побогата од Македонија, но не е она што беше пред 20, 30, 40 години. Значи, така што, знаете како, секоја планина своја тежина, но ние луѓето сме така скроени да едноставно се бориме и да не се откажуваме. Нема откажување. Многу е човечки да кажеме туѓото е подобро, а тоа нам често ни се случува. Грозието таму е посладко. Кај комшијата во дворот грозието е секогаш подобро. Може би и затоа поведени од она што се случува секаде во светот, ние не сме имуни на тоа и се поведуваме со таа мисла дека таму некаде надвор од Македонија сигурно ќе живееме подобро. Голем дел од нашите кои што работат таму, кои што заминале, кога зборуваат, кога сакаат да зборуваат, реално велат дека и не е баш така и се среќни кога доаѓаат во Македонија. Ме интересира што планира државата за задржување на образованите луѓе, пред се мислам на здравствените работници, нам ни се одселија многу лекари од Македонија, а солиден здравствен систем значи услов за останување и живење овде. Видете, се работи, еве кога ги спомнате здравствените работници, за каскадни последици. Значи, кај мене мојот покоен татко беше доктор, мајка ми е доктор, сестра ми е доктор, ја знам таа област. Например, еве, доста доктори и лекари од Македонија одат во Хрватска или во Словенија. Зашто одат во Хрватска и Словенија? Затоа што нивните доктори заминаа во Германија. Така е. Зошто Германија нема доволно доктори? Затоа што докторите од една супер развиена Германија
отидоа за повисоки плати, ја напуштаа Германија, која што е за нас Бундеслига или Лига на шампиони фудбалски кажано, заминаа за Норвешка и за Швајцарија. Зошто заминуваат докторите од Швајцарија или од Норвешка? Заминуваат затоа што одат за Америка, затоа што одат за Дубај, затоа што одат за Катар. Значи, сакам да кажам дека оваа глобализација која што се случува, на светско ниво се случува. Докторите, например, и не само докторите, сите вработени, например, од Италија заминуваат во Швајцарија. Овие од Шведска заминуваат во Норвешка, која што е супер богата. Од Ирска многу заминуваат во Лондон, од Лондон заминуваат за Дубај. Значи, сакам да кажам дека светот е едно големо глобално село. Има огромни движења. Ако погледнете, например, во самата Америка, која што е супер развиена, ќе видите дека има места кои што депопулираат и каде што луѓето се селат во поголемите центри. Например, сојузни држави кои што во моментот во Америка најмногу губат население со иселување и заминување се Њујорк и Калифорнија. Сојузни држави кои што добиваат најмногу население се Тексас и Флорида, кои што имаат ниски даноци, кои што имаат во моментот прилично робусна економија и така натаму. Така што во сите овие глобални и светски движења ние мора да се грижиме за себе си. Така што сакам да балансирам во одговорите, да го прифатам тоа дека во светот има огромни множности кои што се сега достапни, луѓето лесно наоѓаат работа преку интернет, ќе ги викне некој, ќе ги покани и така натаму. Но истовремено не сакам да кажам, ништо не чини во Македонија, немаме шанси сега сите да бидеме од депресија, да кренеме раце сами од себе. Не, ќе се бориме за свое место под сонцето. И исто има еден друг дел кој што би сакал да го загатнам, а што се однесува на демографијата, тоа е во делот на заснување на семејства, имање на деца, родителство, наталитет и сето останато. Ако условно кажано гледаме вести, на вести обично има негативни работи, така си концепирани вестите. Луѓето сакаат да видат, не знам, каква несреќа се случила, каква трагедија и така натаму. Не само Македонија, секаде. Значи, ако гледаме вести, ќе помислиме, никогаш не било полошо. Но ако видиме историјата, 50 години назад, 100 години назад, 200 години назад, никогаш не било подобро. Никогаш повеќе немало коли и автомобили, никогаш немало повеќе фрижидери, никогаш немало повеќе паметни телефони, мобилни телефони, движење и така натаму. Не велам дека во многу места во Македонија тешко се живее, да, апсолутно. Но треба да се објасни на младите дека е важно професионално да успеат, да се образуваат, да најдат работа, да бидат продуктивни, но истовремено да не го запостават семејството. Значи, ако имаат добра врска, ако имаат своја сродна душа, ако имаат своја љубов, нека дадат прстен, нека дадат шанса на заедничко семејно живење. Нека таа нивна љубов резултира со да расцвета тоа дрво на животот да разлиста. Значи дека децата и семејството се нашето најголемо богатство. Така што во овој голем свет на турбуленции, брзина, движење и сето останато да не се заборави тоа што на крајот на криштата не прави и луѓе и тоа што не прави вистински среќни. А ништо не прави повеќе среќни, нема ништо поубаво од тоа кога некоја бебе ќе отвори очи, кога некој дете ќе ти даде прегратка или кога некој ќе ти рече тато или мамо. Мислам дека е тоа бесценато. Токму тоа сакав да го кажам за крај, би можеле така и да го завршиме разговорот, дека најважно од се за да го запреме иселувањето веројатно е тоа дека треба да ги вратиме семејните вредности на пиедесталот во ова општество. Да се знае што е семејство, што е дом. Апсолутно. Значи, знаете како, ако ги гледате нашиве книги, песни, половина, не половина, ама еве третина, да речеме, од нашиве песни или народно творештво е за печалбари. За гурбет, за иселување, за минување во странство и така натаму. И тоа ние го имаме не 100, не 150, 200 години назад. Но, тогаш лесно сме ги компензирале загубите, кога сме имале огромни семејства. 3, 4, 5, 6, 7, 8 деца, едно-две ќе појдат во странство или на гурбет, но 3, 4 или 5 ќе останат. Сега имаме
некаде околу 30% од млади кои што на возраст од 40-45 години не се во брак или евентуално не се родители. Тоа е лична одлука, тоа е приватност во која што никако не смееме да се мешаме. Значи, уште еднаш, тоа е приватно прашање и тоа е лично прашање. И секој ги носи одлуките за себе. Но мораме да ги наблюдуваме, мораме да ги гледаме тие трендови. Значи, имаме една во моментов светска, тоа пишуваат и повеќе светски медиуми, Харвард и други универзитети, епидемија на осаменост. Најдобриот лек за таа осаменост е брак, заедница, семејство. Понатаму имаме голем број на семејства кои што имаат лична одлука. Тоа не уште еднаш не се мешаме, било чие право на избор, многу голем број на деца кои што се единствено дете во семејството, значи без брат или сестра. Да, тоа е личен, многодетните семејства се ретки. Тоа е личен избор, уште еднаш, нели, секој си го сака своето дете, нема дилема околу тоа, но имаме и навистина храбри луѓе, и секоја мајка е храбра, нема дилема, и секој татко, но имаме и семејства кои што имаат 3, 4 или 5 деца. И тоа во битот на Македонија го има. Значи, ако ги видиме нашите баби и дедовци, така во многу потешки услови, во бесконечно потешки услови, Прва светска војна, Втора светска војна, Балкански војни, немаштија и сето останато, си имале едни со други, еден за сите, сите за еден. Значи, како да ви кажам, тука била софрата, тука било семејството, тука било огништето, тука била куќата, така што да не ги забораваме тие работи. Значи, да се тера професионален живот, образование, успеси, сето тоа е добро. Но паралелно на тоа, семејство, брак, деца, чисто да им се понуди како опција на младите луѓе. Затоа што времето брзо ќе помине, годините брзо ќе поминат и некако, чекај, што се случи или како се случи. Така што, да балансираме во сето ово и да завршам, така малци со една нитка на оптимизам, а тоа е дека уште еднаш семејството и децата се нашето најголемо богатство. Еден ден, кога ќе завршат сите овие гужви, сите овие проблеми, сите овие неизвестности, едно, друго и така натаму, што е тоа што ќе остане? Тоа што ќе остане ќе бидат нашите деца, тоа ќе бидат нашите внуци, кои што ќе ни направат радосни еден ден, кои што ќе ни дадат една преградка и кои што ќе ни дадат една насмевка на стари години, кои што сите ја посакуваме. Така што тоа го посакувам на сите кои што не гледаат. Таму кај што нема, нека има. Таму кај што има, нека има уште повеќе. Ви благодарам за гостувањето денес, да се надеваме дека кај младите луѓе повторно ќе проработи свеста дека ништо во животот не е поважно од семејството. Фала многу. Амин.